Трета година поред Обштина Штип, градоначалникот Илчо Захариев и Бргалничката епархија го организираат традиционалниот турнир во мал фудбал по повод празникот Водици. На овој турнир учество зедоа 12 екипи, а првите надпревари започнаа вчера. Значи, турнирот Водици по трет пат го организираме како Обштина Штип, организатор и покровител примариус магистар Илчо Захариев, градоначалник на Обштина Штип, во соорганизација на Бргалничка епархија, митрополитот Бргалнички и господинот Иларион. На овој турнир се пријавија 12 екипи, кои што се поделени во две групи по 6. Првото разигрување ги исфрлаат четирите екипи по двете групи, кои што ги го сочинуваат и четвртфиналето. Значи, вечерва на старт се екипата на Пуце и Болонја во 18 часот, 18.35 Вардар, Обштина Штип, и трет надправа Моцарт Академци. Значи, следниот ден, односно утре и други ден, ќе паузираме, правиме пауза поради празниците, а турниот продолжува во петок, а се среќаваат 18 часот Давка Вилхил, втор надпревар Челзи Собор Штип, трет надпревар Ел Тигре Лозово и Интро Инвест. Сабота ќе се игра поради отсутство на овие два дена. А во сабота надпреварите следуваат вака Вардар Моцарт, прв надпревар 18 часот, 18.35 Болонја Академци и трет надпревар Обштина Пуце. Финалето на овој турнир е закажан за 19-ти, исто како минатата година. Значи, од градскиот базен се селиме во салата и го одигруваме финалето за трето место и за прво место. За овој турнир се предвидени символични награди за најдобар голман, најдобар стрелец и најдобар играч, како и награди за првите три екипи. Наградите лично ќе ги додели градоначалникот на Штип примариус магистар Илчо Захариев на денот кога ќе се одигра и финалето, односно 19 јануари.